Најтрофејниот македонски фудбалски клуб Вардар по осум одиграни кола е Фенерџија во Првата македонска фудбалска лига. Клубот кој по две сезони се врати во фудбалската елита на Македонија, по осум одиграни натпревари, е на дното со четири бодови на своето конто. Во последното коло загуби од Гостивар на домашен терен, а тоа го вклучи и црвениот аларм, а денес од клубот информираа дека за петок е закажана вонредна пресконференција. Време е фудбалскиот клуб Вардар да го каже својот збор. Доста беше. Во петок, 29.9.2023 година, закажуваме вонредна пресконференција, која ќе се одржи во просториите на прес-салата при Спортскиот центар Јане Сандански, во населба Аеродром, а која символично ќе започне во пет за дванаесет, односно во 11 часот и 55 минути. Ги повикуваме сите медиуми и навивачи да дојдат, со цел да бидат запознаени со целокупната вистина. Време е да им го честитаме последното место на табелата на тие кои ветија дека ќе бидат тука и ќе помогнат, а кои на крајот му го свртеа грбот на клубот на народот.